Три жени се уапсени со автомобил натоварен со цилиндри полни со гас во близина на катедралата Нотр Дам, додека го планирале нападот на железничката станица во Париз, потврди француското Министерство за внатрешни работи. Станицата Гар де Лион се наоѓа во југоисточниот дел од главниот град, на помалку од 3 километри од катедралата, која е главна туристичка одлика. Дел од патниците кои се најдоа во станицата не беа засегнати кога слушнаа за веста за апсењата. Ова е стратешко место за француската транспортна мрежа. Сите возови кои одат на југ поминуваат одовде. Треба да сме загрижени. Нема да се откажеме од нашите животи заради некои. Ќе продолжиме со редовните активности. Некои патници истакнаа дека дел од транспортниот систем во Париз веќе беше цел на овие напади. Во 1995 година на Сен Мишел експлодираше канистер со гас и барут, со што предизвика сообраќаен метеж на приградските патнички возови во станицата. Напад за кој беа обвинети алжирските исламски милитанти. Се разбира дека сѐ уште помислуваме на овој настан. На Сен Мишел имаше експлозија на линијата Б на регионалната железничка мрежа. Во автомобилот Peugeot 607 имало седум цилиндри за гас, шест од нив биле полни. Ова запленување го поттикна отварањето на истрагата за тероризам и повторно се оживеа стравувањата за понатамошни напади на исламските милитанти во земјата каде што од јануари 2015 година загинаа повеќе од 230 луѓе во слични напади.